Народна Република Кина преку амбасадата во Македонија на Свети Николе му донираше возило за чистење смет. Амбасадорката Гјанг Сјаоџан денес беше во официјална посета на општина Свети Николе, каде се разговараше на повеќе теми од заемен интерес, како и можности за продлабочување на соработката меѓу двете страни. Целта на посетата беше, нели, официјалното примопредавање на машината метларка за чистење на плоштади, улици и така натаму, која што ми од претходно беше договорена. На состанокот разговаравме за повеќе области од делокругот на функционирањето на нашата општина. Стои во соопштението од општина Свети Николе. Општина Свети Николе останува посветена на развивање партнерства кои носат конкретни придобивки за локалната заедница и придонесуваат кон нејзин континуиран развој, нагласи градоначалникот Дејан Владев на денешната средба.